Доко што можеше да се предвиди, кривичен совет на Врховниот суд му укина кутниот притвор на Орце Камчев, собственик на Орка Холдинг, но и прво осумничен во предметот наречен Империја, откако претходно била прифатена неговата, но и жалбите на неговите бранители. Заедно со Камчев од кутен притвор издегуваат и неговите најблиски соработници, Ненад Јосифович и Светан Пандеревски, бизнис партнер во Перистерка и управител на земјоделскиот комбинат Пелагонија. Со оглед на тоа што Врховниот суд се уште официјално не сопшти својата одлука, а одлуката станува непозната и за бранителите на сумничените, информацијата за укинувањето на кутниот притвор треба да се земе со резерва. Имено, Врховниот суд писмено не одговори дека тие се уште не донеле таква одлука. Почитувани, во врска со вашето прашање, ви информираме дека ќе има соопштение за јавност на веб страницата на судот кога ќе бидат донесени одлуките. Току поради недостиг на официјални информации, ни судските колари се спекулира дека одлуката за укинување на притворот била донесена уште минатиот петок, но дека неприсуството на некој судија го одложило донесувањето на решението. Одлуката Камчев и другите бидат пуштени на слобода и потеко може се очекува. Поседницата која што минатиот месец имаше Врховниот суд, а на која се разгледуваше членот 22 од Законот за јавно обвинителство. Како што е веќе познато, Врховниот суд изгледа со своје мислење според кое СЈ е овластен тужител и како таков не смее да отвора истраги или да поднесува обвиненија порокот од 18 месеци кои се предвидени во законот. Во истрагата за Империја, освен споменатите, за кривични дела за сторничко здружување, оштетување или повластување доверители, злопотреба на службена положба и властување, измама и перење пари и други приноси од казниво дело, се сомничат и мајката, односно сестрата на Орце Камчев, Ратка Куновска Камчева и Христина Камчева Стојческа, но и Зорица Арсовска, Лилјана Гајдовска, Владислав Стајкович, Тодор Мирчевски, Дејан Јанев, Ванче Мијалчев и Јованче Таскоски. Меѓу осумничените е кумот на Камчев, екс-директорот на Управата за безбедност и контрразузнавање Сашо Мјалков, но тој и натаму останува во кутен притвор. Орче Камчев известно време мина и за решетки, откако судија на претходна постапка во ноември минатата година му изрече мерка притвор. Замената на притворот со кутен притвор го чинеше Камчев 14,5 милиони евра. Станува збор за пари и недвижности дадени како гаранција во замена за укинување на притворот.